Казни за 9 возачи и 23 граѓани на Велас напишаа полициските службеници, припадници на Велешката полиција во текот на изминатото денонокие. Вчера од 8 до 16 часот на подрачјето на Велес, спроведена акцијска контрола на возачи кои правуваат возила со брзина поголема од пропишаната, при што се регистрирани 9 прекршоци. Против лицата кои не ги почитуваат прописите ќе бидат поднесени соодветни пријави. Во текот на изминатото денонокие за непочитување на уредбата за носење на лична заштита, евидентирани се 42 лица, од нив 23 во Велас, 10 во Кавадарци и 9 во Неготино. Против овие лица ќе следуваат соодветни мерки.